Овој процес бара инклузивност, посветеност и политичка одговорност со цел градење национален консензус во Република Македонија. Со решавањето на билатералниот спор, кој трае 25 години, имаме цел да обезбедиме напредок и интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, како и заштита на националните интереси и достоинството на нашиот народ. Ова беше средба за да ги информираме сите во очи на доаѓањето на медиаторот Метиу Нимиц, да се обидеме да размениме мислења сите, да разговараме отворено за овие прашања, како секако нашата позиција како Република Македонија во процесот би била поунисона и подобра во функција на конечно решение, напоменувам, не на одложување, туку на решение на овој долгогодишен проблем.